По две одиграни кола во Првата македонска фудбалска лига, четири екипи имаат максимални две победи, а притоа истите се максимални на теренот. Силекс, Шкендија, Вардар и Струга Тримлум имаат по максимални шест бодови на своето конто после две одиграни кола. Силекс оваа коло доби службени бодови од Шкупи, Шкендија славеше убедливо над Македонија Ѓорче Петров со резултатот 1-3, Вардар со 1-2 го доби Тиквеш во Кавадарци, а пак Струга Тримлум со 1-2 славеше над дебитантот Арсими на градскиот стадион во Гостивар преку пресврт. На петото место е Башкиме кој славеше над Работнички во Скопје. Пелистер е шести со три бодови, откако со 1-2 славеше во Струмица над Брера. По еден бод имаат Арсими, Тиквеш и Работнички. Три екипи немаат освоено бодови натаму. Тоа се повратникот Македонија Ѓорче Петров, Брера, Струмица и Шкупи. Борбата за опстанок во Првата македонска фудбалска лига ќе биде многу тешка, бидејќи три екипи испаѓаат директно поради кратењето на лигата, а две ќе играат бараж за можен опстанок во елитата на Македонија.